Jazzy J Couture е новоотвореното модно ателие кое на тетовки ќе им понуди голем избор на фустани, чевли и разновидни други парчиња уникатна облека. За модниот дизајнер Златко Ивановски, ова ателие претставува место каде што ќе живее модата. Со мода се занимавам официјално више 3 години, но мислам дека од кога сум роден живеам со неа и живеам заедно со модата. Од секогаш ми било најголем сон да отворам ателие точно во Тетово, точно во мојот роден крај. Ова, сега конечно ми се исполни желбата и денес како е отварање на ова ателие, сѐ уште не можам да поверувам дека од утре ќе функционира како Jazzy J Couture, мојот најголем сон, место каде што ќе живее модата, место каде што ќе се произведува модата и место каде што ќе има многу фустани, многу гламурозни тоалети и многу парчиња облека кои што ќе го направат животот на една дама, односно на еден човек, да биде многу поубав, многу поинтересен, сите да се вртат во нив, да бидат забележани на еден многу убав начин. Секако се надевам дека Jazzy J Couture ќе стане синоним на нешто што е уникатно, нешто што е единствено и нешто што е многу препознатливо. Со неполни 19 години, Јовановски веќе има организирано повеќе ревии надвор од Македонија. Можам да кажам нескромно дека више градам некој свој препознатлив стил, со оглед на ревиите во Белград, во Ниш, сега се припремам за една друга ревија, уште многу подалеку од надвор од границите на Македонија. Ќе видиме за тоа понатаму и мислам дека ова ателие ќе пробуди чувства кај сите луѓе со голем стил да дојдат, да го поседат, ако зошто да не и нешто и да купат, и мислам дека од тука ќе излезат многу посамоуверени дамите, ќе излезат со крената глава и со високо его. И сметам дека во Тетово има доста дами кои што знаат што е мода, знаат што е уникатно, знаат што е единствено и знаат што е она препознатливо за Jazzy J и што е она што е светска мода и зошто да не се донесе и кај нас. Секако дека секоја дама ќе се погрижиме да биде угостена и да биде пречекана како принцеза, како што заслужува. За ова модно ателие Јовановски се подготвувал подолго време. Завршните планови за модерниот интериер почнал да ги реализира во периодот околу Нова година. Со тоа очекува да привлече повеќе клиенти кои ќе добијат добра услуга и квалитетни производи од домашна изработка.